Значи, поенергично. Почитувани сограѓани, почитувани медиуми, почитувана делчевска и македонска јавност. На почетокот на оваа моја прва официјална пресконференција сакам да истакнам дека довербата што ми ја дадовте за мене не е само изборен резултат. Тоа е еден вид завет, голема обврска и безусловен поттик да се работи искрено и одговорно, бидејќи нашиот роден град заслужува напредок, правда и достоинство. Со задоволство ви информирам дека започнуваме заедничка мисија да ја изградиме општината што ја посакуваме и што ја заслужуваме. Затоа најавувам дека од денес зборуваме за една поинаква општина. Општина што слуша, општина што работи и општина што се грижи за секој граѓанин. Дозволете ми за почеток на оваа денешна прва официјална пресконференција како градоначалник на општина Делчево да соопштам дека мојата програмска определба за отворена, јавна и транспарентна општина Делчево почнува со реализација од превземање на самиот мандат. Нема повеќе затворена општинска администрација, нема повеќе затворен градоначалник кој комуницира преку напишани соопштенија преку Фејсбук или преку изнудени обраќања во јавноста на снимен прес од самиот кабинет. Нема веќе затворени локални институции. Од денес, јас како градоначалник и општинската администрација започнуваме со имплементација на нова програма за комуникација со јавноста со една и единствена цел. Ја враќаме довербата на граѓаните кон локалните институции. Вистински, јавна и транспарентна општина која е суштински одговорен сервис за самите граѓани. Најавувам дека на неделна основа ќе реализираме отворени и јавни тематски пресконференции за сите тековни активности на општина Делчево, на кои што ќе бидат поканети и добредојдени сите локални, регионални и национални медиуми. Овие пресконференции ќе бидат најавувани претходно и отворени за прашања поврзани со темата на самата пресконференција, како и дополнителни прашања од интерес на јавноста. Во наредниот период, во најкус можен рок, оваа моја политичка определба ќе се преслика и во локалните институции, кои што се под мои ингеренции, со цел делчевската и пошироката јавност да бидат запознаени со сите детали од нивното работење. Веќе дадов насоки за екипирање на лица во општинската администрација кои што ќе бидат ставени на располагање на граѓаните и јавноста токму за оваа цел. Главна цел е драстично подобрување на јавноста и транспарентноста на работата на градоначалникот на општина Делчево, Советот на општина Делчево, Локалниот младински совет на општина Делчево, месните и урбаните заедници при општина Делчево, општинската администрација, локалните институции под ингеренции на општина Делчево. Во функција и развој на зголемено ниво на демократија во нашата локална заедница. За сите детали поврзани со мерките и активностите за комуникација со јавноста, ќе биде организирана посебна тематска пресконференција каде ќе бидат соопштени сите новитети и подобрување на оваа клучна сфера на работењето на општина Делчево. Ви благодарам.